strašno divno je carstvo to nebesno. Blaženi se oni je što plaća, zašto ti kje se uteša. Blaženi se milostivi te, Morita topla, more pelela.
Значи ова се 27-те армакедонски слави. У Библијата има еден стих, вели, ако е нешто од луѓе, ќе пропадне. Но ако е од Бог, ќе остане. 27 години трае оваа средба, оваа манифестација. Велми нашите водачи и политичари со пена на устите зборуваа за Европска Унија, за Европа без граници, и сега одеднаш, како да се забранува да продолжи оваа манифестација, како да се забранува македонската култура од оваа страна на Пирин планина, од онаа страна на Пирин планина, од онаа страна на Олим, таму некаде према Албанско. Забраната на духовна комуникација, тоа ли е европскиот сон? Ќе поставам неколку прашања. Повеќе од 10 години македонската културна институција не финансира гостување кај македонците во Пиринско, во Албанско и во Егејско. Не финансира културна комуникација на театарот Скрби Утеха. 2 години ги укинаа сите средства, оваа постава на Министерството, 0 денари даваат за Скрби Утеха. Ние гостувавме со театарот во сите делови на Македонија. Не пукавме, не убивавме, пеевме, зборувавме, се ратувавме, плачевме. Ние денеска поставуваме прашање, тоа ли е таа Европска Унија во која се забранува културна комуникација меѓу македонците? Што друго да ви кажам? Во Пиринско, во Грција, во Бугарија и во Албанија, ако кажете дека сте македонска културна институција, добивате 0 финансии од нивните министерства за култура. Сега конечно и нашето министерство, се надевам дека е навистина наше во наводници, дојде до тоа и нам во Македонија да ни даваат 0 средства за културна комуникација. 11 години не можеме да добиеме авторска книга. Што да зборувам, театарот Скрби Утеха не може да добие премиера. 11 години и повеќе не сме добиле гостување. Ја укинуваш оваа манифестација. Знаете, тоа беа дребни пари. Јас верувам дека тие ги трошат на некој промоција на некоја книга. Тоа се смешни суми. Но битно беше државата да застане зад нас. Сега се поставува прашањето, каде ние одиме? Во кој свет не водат? Кој не води? Кој сака да не убеди да го прекршам Божиот закон, да ги љубам македонците во Пиринско, во Егејско, да се откажам од нив? Знаете што? Има еден стих во Библијата, вели, од каде знаеш ти, сине човечки, дека твојата душа ќе оди на небесата, душата на животното во земјата? Ако земете едно куче и му ги земете неговиот плод од една жица и ги малтретирате кучето со забите, ќе ја скине жицата да ги спаси своите деца, својот пород. Зарем ние ќе се откажеме од живи луѓе, од македонците, од Пиринско, од Егејско, од Албанско? Тие немаат 0 од човекови права. Прв пат оваа година, за волја на вистината, во Албанија, веројатно под притисок на меѓународната јавност, Албанското Министерство за култура финансира македонски фестивал, поканат е театарот Скрби Утеха и ние ќе појдеме. Прв пат после толку години. Знаете, македонците се овде како некое Македонија лечилиште на постмакедонски идентитети. Ние треба на сите да им простиме, да им покажеме. Но каде е тогаш таа Европа без граници, кога не смееш да кажеш дека си македонец во европски земји, како во Грција и во Бугарија? Не смееш да се идентификуваш, каде се забранува идентитетот? Тоа ли е тој свет во кој нас не водат и упорно повторуваат како некои папагали, како да голтнале некој микрофон и касета? Европска Унија и НАТО, а таму македонците немаат човекови права. Јас одбивам да одам по тој пат. Јас го избирам патот на Исус, како што ме запишал македонец, Македонија, македонските цркви, да ги љубам моите македонци. Оваа манифестација ја помогна британската македонска заедница во Лондон. Не се тоа големи пари. Гестот е голем. Гестот е голем дека некој таму во Британија сака да биде ова, а некој овде во Македонија глуми, лаже, сребролјубие, мисли како да не раскара, да не сничкоса. Зарем не се плаши од Бог? Бог запишал Македонија,
кој ќе не избрише ако останеме во силата Исусова и во неговата љубов? Thank you.
Yeah.
Значи, кога почнаа овие слави, ние сакавме да провериме дали на вистина функционира Европа без граници, како што гледате во македонскиот случај, тоа не е баш така едноставно. Кога ние сме веќе македонци, да се остане македонец е важна работа. Пак ќе повторам, Бог запишал македонци, но ние не можеме само да седиме и да чекаме. Ние треба да останеме во неговата љубов. Ние ќе продолжиме и понатаму да се радуваме, да пееме, да славиме, да простуваме. Има еден стих кој вели, ако има еден праведник, дали ќе ги спасиш ни невејците? Дали Македонија има еден праведник да ги спасиш македонците? Тие се тука, пеат, имаат дарба. Ја знаете изреката во Македонија, немој да пееш, немој да играш, немој да свириш човеку, човеку сине човечки. Зашто тој е народ кој го избрал и го дарувал Исус, ќе те надпеат, ќе те надиграат, ќе те надсвират. Но има уште нешто, ќе те надљубат. Дали можете да љубите, да останете во македонската љубов, да ги љубите сите македонци? Ние први мораме себе си да се љубиме, а потоа да ги љубиме другите. Љуби го својот ближен како самиот себе си. Зарем македонците во Пиринска Македонија, во Егејска, во Албанско, не се наши од ближен, зарем тие не се македонци. Така се останува македонец во македонската љубов. Ар македонските слави се избор да се живее во љубовта Исусова, во името кој ви го дал Бог, но тоа е и обврска да се шири светото евангелие, евангелие на Исусовата љубов. А овие песни и македонската култура го докажуваат тоа. Уште ова, американската новинарка Ребека Вест ја кажува дефиницијата на македонската култура. Таа вели вака, тоа не е технички трик, македонската култура е духовна врска со Создателот и Неговиот Син Исус Христос. Тоа е се за вечерва, да се надеваме дека в година ќе им се отворат очите на нашите властодржци, ќе излезат од сребролюбието и ќе влезат, ќе пребиваат во Исусовата љубов и ние ќе ги правиме овие манифестации, оваа средба, не тука тајно и легално како што почнавме, туку ќе продолжиме како што треба на плоштадот, ќе пееме и ќе се радуваме. Да ја споделуваме културата нема ништо страшно, посебно ако е дарувана од Бога. Амин. Милостивите, зашто тие се помилувани?